Измислувањето на нови нешта претставува креативност, односно способност да се гледа од нова, свежа перспектива. Најчесто креативните идеи се појавуваат од ненадеж. Е, сега, мисијата во следната анкета е токму тоа, да ја откриеме креативноста на граѓаните. А колку вие ќе бидете креативни доколку сте невидливи или што би направиле доколку имате можност да бидете невидливи? А што ќе направат оние кои ги анкетиравме, погледнете сами. Добро дојдовте во уште една анкета. Овој пат мисијата да ја откриеме креативноста на битолчани преку прашањето што би направиле доколку сте невидливи. Па ајде да видиме колку се креативни нашите граѓани. Ајде, Саше. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Само да се насмееш не е креативно. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Здраво, едно прашање. Може? Брзате, брзаме. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Не знам. Појма немам. Не сум размислувал. Сум невидлив. Невидлив рече дека е, добро. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Видлив сум колку што знам. А доколку сте? Ако имате можност да бидете невидливи, што би направиле? Кога ќе бидам невидлив, ќе смислам. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Не знам. Не знам. Немате размислување? Не. Немаме. Се надевам ќе доделам карти, некој сака муабет да ми направи. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Доколку сме невидливи? Не знам, ќе... Појма немам. Ај, размислете вие. Ај, о, дечкото е за пред камери повеќе. За пред камера? Да. Ајде, што ќе направите? Ако имате можност да сте невидлив, што би направиле прво? Ќе го сменам светот. На каков начин? На убав начин, добар начин. Добро, добро. Со ова што застанавте и одговоривте, добивте две гратис влезници за 3D кино. Кој било филм кој сакате да погледнете во текот на оваа недела? Картите се под... Од филмовите кои се филм. Ќе си видите на репертоар по ваш избор. Да, кој сака да е филм. Билетите може да ги подигнете од билетарница во Домот на културата, значи во киното, со ваше име и презиме. Само ќе ми треба вашето име и презиме. Вања Гагачев. Фала ви, се гледаме на кино. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Доколку сум невидлив, би се стремел да бидам видлив. Да? Да. Бидејќи сега сте видлив, доколку имате можност да сте невидлив, како би го искористиле? Немам идеја. Немам идеја. Никогаш не сум размислувал да бидам невидлив. Добре, со ова што застанавте и одговоривте, добитник сте на две карти влезници гратис за 3D кино Битола. Било кој филм кој сакате да го погледнете во текот на оваа недела, може да си видите на репертоар, да си одберете филм и да го погледнете. Само вашето име и презиме ќе ми треба за да ги подигнете билетите од билетара со лична карта. Цветан Стојановски. Ред, се гледаме на кино. Поздрав. Здраво, едно прашање. Што би направиле доколку сте невидливи? Не знам, не сум размислувала. Вие? Исто и јас. Ништо нема размислувано? Ете, доколку имате можност да сте невидлива, што би направиле? Појма немам. Ќе одам негде во странство. Ако сум невидлива, да. Шверцовате преку авион? Да, преку авион, преку граница, преку што знам што. Добре, со ова што застанавте, одговоривте, дадовте еден убав одговор, да речем, на некој начин, добивте гратис влезници за 3D кино Битола. Било кој филм кој сакате да го погледнете во текот на оваа недела. Со лична карта може да ги земете картите од билетара, само вашето име и презиме ќе ми треба. Ако може сестра ми да ги подигне, јас сум во Струмица, живеам, битолчанка, ама сестра ми Во ред, било кој, ајде, вашето име и презиме? Јас сум Виткова Миријана. На ваше име и презиме во билетара картите. Да, во киното. Во киното тука. Ајде, поздрав. Доделивме карти, ајде да видиме уште некој одговор и да си одиме. Се надевам дека некој ќе застани. Нема да ве тепаме, тоа го гарантираме, значи, сакаме милост, сакаме разговор. Your language. English, maybe? We have to rush. Ајде да ве прашам, што би направиле доколку сте невидливи? Не знам. Ништо посебно, пошто невидливи сме. Сега сте видливи, а доколку имате можност да сте невидливи, што ќе направите? Ништо посебно, невидливи сме. Добро, два пати истиот одговор, како и да е. Да си одиме, а? Доста е. Ајде. Се гледаме другата недела, се надевам со друго прашање и покреативни одговори. Поздрав, Битолчани!